23-та епизода. Јепа! Сезонско појачување. Град Скопје на град Охрид ќе му донира едно пајак возило. Дали имат нешто појако? Зато гледам нешто полицајциве низ Охрид во последниве неколку дена, кои испаничени ми се. Се плашат, изгледа, да почнат да се удирет во пајаков скопски. Ама кој ќе видиш, со оглед на тоа дека е скопско возило, одма шом се паркират пајакот во Охрид со скопски таблици, ќе бидит кренат од охридскиот пајак за непрописно паркирање. Што да правиме, тоа е. Знаеш, по навика. Да си шарнит, да си шарнит. Ама чекај, иста фирма си сме. Абе, бате, фирма си е фирма, ама сезона си е сезона. Од градски паркинг во Скопје велат дека со овој потег сакале да помогнат на помалите градови. Еј, да не се вреѓаме одма на национална база, бе, одма поголеми, помали, шо е сеа ова? Ма ќе затака Вардар матене. Е, да видите како е. Болит, а? А? За свое болит, а? Абе, појако од ова немат. Скопјани ни донираја нас пајак возило. Изгледа сакат на одмор кога ќе дојдат малку така да им е подинамично. Адреналинче да ги пукат цело време. А го остај возилото да не знаеш шо ќе те снајдит. Дека досега со еден пајак низ Охрид малце така колабаво им беше. Сега со уште еден плюс шансава да ти ја кренат колата дупло се зголемви. Ич да не се секирате. Во Охрид и прописно да си паркиран, пак ќе ти ја крениме колата. Само во Охрид мислам дека имат паркинг во паркинг, за кој што да се паркираш, треби да платиш паркинг, лекарско да истаеш, крв да даеш и потврда од родител цртичка старател да донесиш. Зато, скопјани, уживајте, после кога ќе ве прашат како на одмор у Охрид, абе, скупо, пер, како да ти кажам, нема кој знае што, али, а остаиш ауто, абе, не да те пука адреналин, знаеш како е, ау, исто ко у Грчка. Затоа, дојди во Охрид, ела ми паше.